Лишманија во Делчево нема. Дециден беше ветеринарниот лекар Благојче Димитровски, кој истакна дека болеста која е карактеристична за Јужна Америка и Австралија и која најчесто се јавува кај кучињата, досега не е регистрирана на подрачјето на нашата држава. Лишманија или лајшманизам е болеста која што се пренесува со убод од инсекти кои што цицаат крв, а најкритичен период за ширење на болеста е пролета, особено ако таа пролет е влажна и топла. Станува збор за лесно пренослива болест која што тешко се лекува. Болеста лишманиоза е трансмисивно пренослива болест, односно се пренесува со помош на комарци или муви кои што пијат крв од заразени лица, инаку оваа болест се карактеристична за областите за тропските области, во Австралија, Јужна Америка и во Кина, мислам, имаше случај. А во нашата држава многу мала е веројатноста да се појави оваа болест. Единствен начин на пристигнување на оваа болест е преку луѓе кои што престојувале во државите каде што постои. Инаку се работи за доста опасна болест, предизвикана од протозоа, која што, освен кај луѓето, заболуваат и кучињата најчесто. Има три форми на болеста, кои што како цело протекуваат многу во тешка форма и 50-60% е смртен исходот од оваа болест. Иако граѓаните посочуваат дека кај глутницата кучиња кои што деновиве слободно се шетани из градот можни се одредени видови на заболувања, сепак ветеринарните лекари велат дека ни оддалеку за лајшманизам не може да стане збор. Најблиското подрачје во нашето обкружување на кое што некогаш било слушнато за оваа болест е соседна Република Грција. Пред десетина години има споменато случај во Грција, но не е потврдена диагнозата за оваа болест и нема особено големо значење и опасност од оваа болест кај нас. Единствената заштита е да не се стигне во контакт со заразено лице и да не се оди во тие области кај што има оваа болест, бидејќи таму населението веќе има стекнато природен имунитет против оваа болест и домашното население не заболува од оваа болест. Сепак пожелно еднаш годишно кучињата да се прегледаат серолошки за да се утврди присуството на овој паразит во нив и да се преземат адекватни мерки, посочува ветеринарниот лекар Димитровски, потенцирајќи дека вакви мерки се преземаат секаде во Европа.